Државниот завод за статистика денеска објави дека просечната месечна исплата на нето платата за вработен во април изнесувала 31.525 денари. Таа е зголемена за 10,9% во однос на април минатата година. Од статистика информираат дека ваквото зголемување се должи преце на зголемувањето на просечната месечна исплатена нето плата за вработен во секторите, објекти за сместување и сервисни дејности со храна за 24,8%, уметност, забава и рекреација за 20,1% и административни и помошни услужни дејности за 17%. Раст на просечната месечна исплатена нето плата за вработен во однос на предходниот месец е забележано во секторите дејности на здравствена и социјална заштита 8,3%, градежништво 5,6% и дејности во врска со недвижен имот 4,5%. Исплатена бруто плата за вработен пак во април годинава изнесува 47.000 динари, што представува 11% зголемување во однос на бруто платата во април минатата година.